Со горењето на пластичната фолија се ослободуваат отровни гасови, кои предизвикуваат рак и оштетување на централниот нервен систем. Болести и заболување на респираторниот систем, долготрајно загадување на воздухот и почвата. Немојте да ја палите искористената пластична фолија. Собирајте ја и транспортирајте ја до откупните пунктови. Почист воздух и поквалитетна почва за вашите земјоделски производи. Финансиски средства за предадената пластична фолија. Немојте да ја палите искористената најлонска фолија. Собирајте ја и транспортирајте ја, инвестирајки во поздрав живот на вас и вашите деца. Вашето земјоделско производство. За поздрава и подобра животна средина за сите нас.